Според податоците од Државниот завод за статистика, во август 2024 година, просечната месечна бруто плата повработен изнесуваше 61.806 денари. Ова представува пораст во однос на август 2023 година со индекс од 113.2. Значителното зголемување на платите е особено присутно во секторите образование 19.3%, уметност, забава и рекреација 18.9%, како и јавна управа и одбрана, каде зголемувањето изнесува 17.3%. Споредено со претходниот месец, забележано е значително зголемување на брутоплатите во секторите уметност, забава и рекреација 5.1%, земјоделство, шумарство и рибарство 4.3%, како и во објектите за сместување и сервисните дејности со храна 3.3%. И покрај покачувањата во секторите каде претходно се исплаќала минимална плата, програмерите остануваат најплатени со просечна плата од 1600 евра месечно. По нив следуваат вработените во фармацијата, воздухопловството, финансиите и научното истражување со плати околу 1000 евра.